Минатата недела претседателот на владата на Република Македонија Зоран Заев и заменикот претседателот на владата доктор Кочо Андјушев го промовираа планот за економски раст, каде што главните столбови се: поддршка на нови инвестиции, поддршка за зголемување на странските субјекти, поддршка за зголемување на извозот и поддршка на малите и средни предпријатија. Овој план е направен во согласност со документите на неколку релевантни надлежни институции и ќе овозможи нови работни места, технолошки развој, зголемување на извоз, повисок бруто домашен производ, односно повисока благосостојба на граѓаните. Вчера овој план беше представен пред амбасадите и меѓународни организации во Македонија. Денеска истиот план е представен на јавна дебата пред домашни научни заедници, стопански комори, невладини организации и пред вас медиумите. Краток осврт на овие трибини кои што се одржаа вчера и денеска ќе ви даде заменик претседателот на владата на Република Македонија задолжен за економски прашања доктор Кочо Андјушев. Добар ден на сите. Јас им благодарам на сите учесници на дебатите. Вчера имавме плодотворна дебата со сите меѓународни институции, странски амбасади, меѓународни финансиски институции, сите заинтересирани чинители од меѓународниот фактор во економскиот живот во Република Македонија. Денеска имаме иста таква дебата за економските мерки што ги промовираше владата и предложи како драфт верзија со сите домашни чинители во економскиот живот, а тоа се представници на стопански комори, представници на сите инвеститори, значи во државата, понатаму академскиот свет, универзитетите, Академијата на науките и уметностите, граѓанските здруженија кои што се занимаваат со делот на економијата и финансиите. Јас сум многу задоволен од нивниот придонес во дебатата. Имавме навистина плодотворна дебата, вие бевте присутни на дел од нејзе. Во главно имаме непосредна поддршка за програмата, тие ја оценуваат како добра, но ќе оставам тоа тие самите да го кажат. Она што нас ни е битно, дека слушнавме и добри забелешки, кои што може да бидат надградба на оваа програма. Очекуваме дека одреден број на забелешки ќе добиеме и во писмена форма, тоа ќе биде во следните 2 недели и откако тоа сето ќе го завршиме, после ќе дадеме последна верзија на програмата која што ќе стане и официјална владина политика за поддршка на економијата во Македонија. Она што сакаме да го обезбедиме е да обезбедиме раст на македонската економија, да обезбедиме инклузивност во овој процес на сите компании, да средствата не бидат насочени само кон одреден број на компании, тие да бидат исто, значи насочени и кон домашните и кон странските инвеститори, при тоа да бидат направени на транспарентна основа, да секој инвеститор може точно да знае што може да очекува, по дадена структура која што ќе биде транспарентно објавена и нема да има потреба да се преговара со никого поединечно. Мислам дека овие мерки ќе бидат добро прифатени, а сигурни сме, согласно нашите анализи во владата и кост-бенефит анализи кои што се направени, дека ќе дадат резултат за целокупната македонска економија и ќе отворат спиралата за раст на бруто домашниот производ. Ви благодарам за вниманието и после тоа сум расположив за било какви прашања. Благодарам. Особена чест ни е денеска дека со нас тука се представниците на македонското стопанство. Го поканувам претседателот на Стопанската комора на Македонија Бранко Азевски да ги изложи неговите видувања околу предлог мерките. Почитувани представници на медиумите, 4 работи ќе напоменам што се значајни за ова прашање што денеска го дискутираме. Тоа е прво прашањето дека ние имаме конкретен носител на оваа програма. Второ е дека имаме конкретни средства обезбедени за таа програма. Трето е дека имаме целна група, тоа се успешните компании во Македонија и сето тоа на Стопанската комора и дава доволна гаранција дека таа програма ќе биде успешна и со тоа ќе се поттикне економскиот раст и на таков начин ќе можеме да се чекориме во нов економски развој. Го поканувам господинот Глигор Цветанов од МАК Прогрес. Добар ден на сите. Денеска имавме можност директно од вице-премиерот да добиеме појаснување на многу прашања кои ги имавме, а во делот на имплементација на мерките на владата за зголемување на извозот, за
поддршка финансиска на предпријатијата, како дел од Стопанската комора на Македонија и како дел од бизнис секторот и заедно со колегите констатиравме дека мерките ќе дадат многу добар дополнителен стимул на македонската економија, посебно на тие што се успешни и тие што се извозно ориентирани. Имавме одредени забелешки кои се надеваме дека вице-премиерот и економскиот тим ќе ги прифатат, а тоа беше во делот на подигнување на капацитетот на Македонската банка за поддршка на развојот, која треба да има подобар капацитет да го осигурува извозот на компаниите и во делот на, ако е возможно, да се обезбеди и финансиска помош и за домашните компании кои сакат да градат или да ги прошируваат своите развојни центри, бидејќи со тоа ќе го зголемат својот капацитет на конкурентност, иновативност и квалитет на производи. Благодарам. Преминуваме на новинарски прашања. Ќе ве замолам, како и секогаш, колегата е тука за микрофонот, кренете рака, представете се и кажете кон кого го упатувате прашањето. Повелете доколку имаме новинарски прашања. Тања Попова, Алфа телевизија. Ме интересира, вице-премиерот рече дека сте направиле кост-бенефит анализа. Вчера мислам дека спомнавте дека 30 милиони евра ќе давате за овие мерки. Кои се очекувањата во поглед на нови работни места, во поглед на економски раст? Ви благодарам за прашањето. Значи, очекувањата се дека ќе обезбедиме 5% пораст на бруто домашниот производ на среден рок, значи кога зборуваме за еден период од 4-5 години просечен пораст, и очекувањата се дека ќе се намали невработеноста во Република Македонија, но не само преку овие мерки, него и преку друг сет мерки кои што ќе бидат во образованието, и тоа ќе биде значи предмет на посебна анализа, бидејќи вие во моментот или целокупната македонска индустрија се соочува со проблемот за недостаток на квалификувана работна рака или квалификувани значи оператори, така да ќе мораме да направиме измени во образовниот систем, но за тоа ќе бидете дополнително информирани. Во моментов се работи со неколку странски амбасади на нова програма и мислам дека од следната учебна година и таа ќе биде иста имплементирана. Благодарам. Светој Николовски, Македонска телевизија, прашање за вице-премиерот. Бизнисмените изнесува поразителни искуства од работењето на Македонската банка за поддршка на развојот. Дали владата, која што е доминантен учесник и одлучува за одредени работи околу оваа банка, планира да изврши одредени кадровски промени во смисла да се насочи банката да склучи договори со одредени странски институции во осигурителната област, за да може да се осигуруваат сделките на бизнисмените кои што кажуваат дека сакаат да освојат нови пазари, меѓутоа станува збор за земји каде што е ризикот од неуспешна наплата поголем. Благодарам. Значи, една и од мерките кои што се имплементирани во програмата е точно мерката за зголемување на капацитетот на Македонската банка за поддршка на развојот. Таа има две улоги или две клучни улоги, би рекол. Едната улога е да дава финансиска помош или кредити на македонските компании. За жал тоа сега го прави индиректно преку комерцијалните банки, што ги поскапува кредитите. Треба да го зголемиме нејзиниот капацитет да тоа го прави директно, со што тие кредити би биле поевтини за македонската индустрија и нормално да се зголеми нејзиниот капитал. Тоа ќе оди со тек на време во неколку години, за да може таквата поддршка да биде пообемна, но уште побитна е улогата на Македонската банка за поддршка на развојот во моментот во финансирање или осигурување, практично на осигурување на наплатата на побарувањето на македонските компании кои што извезуваат. Тука мислиме дека капацитетот на банката е слаб од аспект на ноу-хау, на знаење и на човечки ресурси, и тоа може брзо да се направи, не е потребно да се инвестираат многу пари, тука треба да се има желба да тоа се имплементира и тоа ќе го работиме многу интензивно. Македонската банка за поддршка на развојот со владина одлука, значи со заклучок на владина седница, беше задолжена во рок од 3 месеца да даде план и програма како овие капацитети ќе ги зголеми, пред се во делот на осигурување на наплатата на извозот и нормално во зависност од таа програма која што ќе биде усвоена од страна на владата, ќе бидат зголемени и човечките капацитети, но и капацитетите на знаења во таа насока. Тука има многу простор за работа и многу простор за напредок и мислам дека можеме брзо до резултат да дојдеме. Благодарам.
Рада Исовска-Маневска плюс инфо, некој од бизнисмените или председателот на комората. Значи ги видовте што нуди владата. Дали со оглед на вашето искуство гледате некаква гаранција дека ова ќе биде ваш поттик за натамошно ангажирање? Или пак се двоумите во однос на меркиве што ги предлага влада? Подобро кажете кого прашувате да... Председателот на комора, ете. Јас кажав и во дискусијата, јас верувам, изморен сум веќе од песимизам, сакам оптимистички да гледам на работите. Мислам дека се ова мерки кои што директно произлегоа од барањата на компаниите и мислам затоа дека ќе бидат применливи, а посочив дека имаме јасни носители, јасно определени средства, јасна цел кон кого се насочени и затоа прв пат сум убеден дека ќе дадат резултати.